Самохраната мајка Слаѓана Влајковиќ и двете малолетни дечиња добија за солниште. Привремено ќе престојуваат во конаците на Банјанскиот манастир Свети Илија. Медиумите вчера ја објавија приказната за Влајковиќ, која заедно со двата сина остана на улица, бидејќи невенчаниот сопруг и татко на децата ја напуштил, а незиното семејство не ја примало назад. Откако ја видел веста, градоначалникот на Чучер-Сандево се понуди да ја помогне. Прво ќе добие привремено сместување во манастирот, а доколку прифати ќе стане жител во оваа општина, ќе добие куќа и работа. Доколку Слаѓана одлучи да остане тука во Чучер-Сандево, ние значи ќе обезбедиме еден стан под кирија, тоест некоја куќа која што киријата ќе ја плаќаме ние. И доколку добие статус и ќе добие статус на жителство во општина Чучер-Сандево, истовремено ќе добие вработување. По објавената сторија за 24-годишната Скопјанка, парична помош почна да пристигнува од многу граѓани. Слаѓана е среќна бидејќи незината голгота заврши и не мора веќе да оди од врата на врата и да моли за помош. Од петокот таа беше згрижена во просториите на детската амбасада Мегјаши. Пристигна значи од донатори кои што сакаат да останат анонимни. И еден човек што да донираше облека и уште еден сега од Источна Македонија треба да донира колку уште и како средства, значи не знам. Па се надам дека ќе се изборам до крај за мене и за моите деца. Едноставно мислам дека тука го најдов мојот мирен, барем духовен. Во овие тешки моменти добро би ми дошло. Финансиска помош и сместување вети и министерот за труд и социјала. Влајковиќ веќе има поднесено барање за да добива социјална помош. Надлежните велат постапката е во тек и таа наскоро ќе почне да го добива на доместокот од околу 4000 денари секој месец.